имав можност да бидам на Erasmus Plus програмата во Осек, односно Хрватска, каде што всушност се стекнавме со голем број на вештини и компетиции кои што можеме да ги скористиме во понатамошниот тек. Што значи тоа? Бев на едукација, односно на една професионална надоградба во областта на медицината и всушност е една одскочна даска која што возможува да понатака имаме можност сите оние работи кои ги научивме таму да всушност ги донесеме овде или пак воговорно да имаме една прилика со која што ние ќе можеме како еден поквалитетен, поквалификуван кадар да имаме простор за подобра професионална успешност во однос на градењето на нашата кариера. Ги охрабрувам сите оние студенти кои што сакаат или се двоумат да одат на Erasmus Plus програмата, која што е можност за лична сатисфакција и доживување на голем број професионални како и лични приказни во однос на тоа дека ќе можат понатака да станат една поизградена личност и да се квалификуваат со поголем број на компетиции. Всушност тоа беше една голема и за мене одлична прилика која што ми даде за право да воглавно научам многу работи во областта на медицината, се она кое што сум го учил, да можам сега и теоретски да покрај теоретски да можам и практично да го доусовршам и сето тоа да може да се направи една целина со која што те прави еден поквалитетен во однос на претходните години на студии, затоа што јас сум на едукација, всушност тоа е академска пракса со која што имаш само пракса и воглавно на тој начин се стекнуваш со голем број на вештини кои што можеш да ги применеш понатака. Значи, ние бевме 5 месеци на академска практична размена во Осек, Хрватска. Воглавно, секогаш луѓето прашуваат кои се позитивните, а кои се негативните страни. Јас, навистина, не би се задржувал кај негативните страни, затоа што можам скоро да кажам дека дури не постојат. Воглавно, станува збор за едно доста позитивно искуство, кое што ни овозможува многу добро усовршување, едукација, и сето она што сме го стекнале во текот на нашите студии, да можеме да го примениме, да се осамостоиме, да се почувствуваме посамостојни за нашата идна работа, тоа е како идни лекари. Ние можеме исто така да кажеме дека сме навистина задоволни од тоа како бевме примени од самиот град. Тоа е град кој што има доста голема историја, со која што самите домакини не запознаа. Имавме можност да се дружиме со таму луѓето кои што се што живеат и работат таму. Имавме навистина едно позитивно искуство за нашите ментори, кои што беа одговорни за нашата обука во текот на нашиот престој во Осек, Хрватска и навистина сме премногу задоволни. Навистина ја охрабрувам од цело срце да воопшто не размислуваат, да се пријават, затоа што станува збор за едно незаборавно искуство во стекнување на нови познанства, во нормално да усовршување, едукација и нормално за подобрување на нашите професионални вештини.